Од денес рудникот Добрево во Пробиштипе без струја и вода. Евана и Никола Карев од индијците бараат близу 50.000 евра за потрошена, а не платена струја и вода. Само за вода, Индоминерали должи околу 20.000 евра. Иницировавме неколку состановци, бевме максимално толерантни, имавме разговори, преговаравме се, договаравме да договориме одредена динамика на плаќање, меѓутоа тоа не вроди со резултат. Веќе дел од долгот е оптужен, значи ние имаме две тужби до сега, останува уште месец јули и месец август, доспева за плаќање и фактурата за месец август, така да и тоа ќе биде процесуирано во форма на тужба и сметаме дека повеќе нема простор за преговарање и за некакво договарање, дека необходно е да ни се плати потрошената испорачена вода. Освен што должат тие, индиците ги задолжиле и рударите и синдикатот. Дури немат платено парите што се добиени на работниците за што зема на некои намирници, сирени и така натаму нешто. Значи, парите се одбиени за работниците, а не се преведени на синдикатот, а синдикатот не може на добивачот да му плати. Како резултат на сево ова, рударите од Тораница открива Паланка, каде исто така газди се индиците, денес одржаа предупредувачки штрајк. Доколку до утре не им се исплати плата, на нив ке им се придружат и рударите од Добрево. Ова во прашање ја доведува судбината на околу 900 вработени во двата рудника, што е причина општината да бара итна реакција од државата. Мојата најголема загриженост е здравјето, односно безбедноста на рударите, бидејќи во вакви услови мора да реагира и трудовата инспекција, односно техничката инспекција од Министерството за економија, кое што треба да ги преземе сите необходни мерки за да ги заштити рударите. Вчера синдикатот да излезе со став дека индијците го водат Пробиштип во пропаст. Според нив, тие лошо работеле во Замбија и во Србија. Како што тргнало, истата судбина веројатно ќе го снајде и Пробиштип, доколку нешто не се смени итно. Или индијците да го сменат начинот на работа, или државата да ги смени нив.